Универзитетот Гоце Делчев ја продолжува поддршката на студентите во поглед на финансирањето на нивното студирање. Оваа година универзитетот ќе додели 500 стипендии на најдобрите студенти од првиот циклус на студии по конкурс кој што е објавен веќе на веб страната на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Ова го најави ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Почитувани медиуми, имам особена чест и задоволство да денеска го објавиме отварањето на конкурса за делување на стипендии на студентите на УГД на првиот циклус на студии. Значи, во насока на спроведување на нашите темелни определби во делот на тоа дека студентите се централното прашање на универзитетите, ние од оваа година го отвараме фондот за стипендирање на студентите и оваа година ќе доделиме 500 стипендии за најдобрите студенти на УГД, за сите студиски програми и на сите факултети на универзитетот во однос на тоа на кој факултет колку студенти има запишано и во однос на вкупната бројка во делот на универзитетот, таквите бројки ќе бидат доделени на поедните факултети. Овој фонд работи на принципот на обезбедување на средства на донации од бизнис секторот и стопанството и средства што универзитетот ги издвојува за поддршка на добрите студенти, како една темелна определба во делот на тоа дека сакаме да имаме добри студенти и сакаме да ги стимулираме добри студенти за нивно квалитетно образование. Ние како универзитет ќе ја поддржуваме оваа акција до крајни граници и секоја година ова ќе го правиме и понатаму. Се во зависи од тоа какви средства ќе обезбедиме во овој фонд. Реков за оваа година се тие 500 стипендии во делот на покривање на партиципациите на студентите и мислам дека ќе биде една важна карика во поглед на тоа да студентите се чувствуваат дека новиот университет е важен момент и дека за нив постоиме и за нив работиме. Кои се критериумите за еден студент да може да прицепи? Нема ништо комплексно во критериумите, станува збор за електронска апликација која е направена на веб страницата на универзитетот, каде студентите се најавуваат само со име, презиме, број на индекс и факултет и основна работа да имат просек преку 9. Еве да ни кажете, ова се од ваши средства? Не само од наши средства, и од донации од бизнис заедниците. Во текот на периодот кој следува, ние сме во преговори со многу компании, ќе следат и активности такви во поглед на распишување на друг тип на стипендии, каде што в бизнис заедниците и, да кажеме, в компаниите, ќе дават нивни критериуми во поглед на стипендиране одредна група на студенти, каде што случува договори со самите компании. Ние ќе бидеме посредникот во таквиот тип на стипендии, овде станува збор за поддршка на квалитетни студенти за кои ние сметаме дека треба да ги поддржуваме како универзитет. Кога беше тешко или лесно се најде на разбирање од компаниите? Тоа прашање е интересно за работа, бидејќи ако сакате да ги поддржите студентите, мислам не е ништо тешко да работите за нив, бидејќи тешко е да барате средства од компаниите за себе, а не е тешко да барате за студентите кога станува збор за нивните интереси. Мислам дека е добра мотивација и добра работа да се работи за студентите. Кој профил сектор е интересно на компаниите за да стипендираат студенти? Кој профил? Да, не, во овој момент во фондот за стипендирање не ни се мешаат во поглед на предлабата на тоа. Напротив, многу компании го искажуваат интересот на поголемата обществена одговорност кон заедницата, да тоа ние како универзитет го одредиме на кои студенти ќе го даваме во овој момент. Меѓутоа, доколку има насочени стипендии, да кажеме, кластерирани или профилирани стипендии за одредни профили, тие се однесуваат за завршните години на факултетите. Еве, од рударскиот сектор имаше интерес да стипендираат. Реков, тие таквите стипендии до прва ќе ги гледаме со компаниите и тие ќе бидат веројатно во друг обем, ќе се однесува за завршните години, кај што компаниите директно ќе комуницираат преку нашиот центар за кариера во делот на тоа да се видат за кои стипендии за кои студенти ќе бидат заинтересирани и во делот на тоа какви стипендии ќе им дадат тие. Ние таа политика ќе ја поддржуваме и понатаму во поглед на нашата соработка со бизнис заедниците, бидејќи ако не работиме за нив, ние правиме кадар кој одговара за нив, мислам дека не правиме ништо бак. Првпат ли оваа релација со бизнис заедниците или имате досегашни искуства? Во ваков обим е првпат релацијата да универзитетот обезбедува поголем број на стипендии. Иначе до сега постојат и други релации со бизнис секторот во поглед на да кажеме на одење на нашите студенти на пракса во овие компании, кај што тие некои студенти ги забележуваат дека се подобри и сакаат да ги стимулираат понатаму и таму постојат директни релации со студентите. IT сектор, производствен сектор, кој е најзаинтересиран? Па углавном техниката во овој момент, меѓутоа тоа не значи дека и медицината, тоа не значи дека и другите факултети не се интересни за она што значи обществено живење, бидејќи не можете да кажете дека делот на обществените факултети е незначен. Тоа мислам значена карика во делот на развојот на универзитетите и развојот на обществото и мислам дека и таму ќе се промени политиката. Деталите и условите за начинот на кој што студентите можат да конкурираат за стипендија од Универзитетот Гоце Делчев можат да се најдат во конкурсот кој што е објавен на веб страната на Универзитетот Гоце Делчев ugd.edu.mk.